Добре дојдовте во Јас и сите, привлечна активност дизајнирана да им помогне на учесниците да ги откријат своите силни страни, да изградат тимска работа и да планираат возбудливи групни активности. Ајде да се нурнеме во тоа како да ја извршиме оваа забавна и значајна вежба. Започнете со формирање круг во кој сите ќе можат да се гледаат. Поставете ги маркерите и листовите хартија во средина. Побарајте од секој учесник да ја запише својата омилена активност во слободното време, свој интерес или нешто што му пречи. Поттикнете искреност и креативност. Откако сите ќе ги напишат своите одговори, поканете ги да ги споделат со групата. Потоа, поделете ги учесниците во групи според нивните заеднички интереси или хоби. Побарајте од секоја група да осмисли еднодневна активност врз основа на нивниот заеднички интерес. Тие треба да ги испланираат чекорите потребни за реализација на идејата и да размислат како сите можат да бидат вклучени. По завршувањето на активноста, одвојте време за размислување за она што сте го научиле. Запомнете, целта е соработка и вклученост. Јас и сите е повеќе од активност, тоа е чекор кон градење силни тимови за соработка.